11 февруари 2018 година. Еве ги податоците од Управата за хидрометеоролошки работи, кои што се регистрирани во 07 часот сабајлево. Најмногу врнежи, 48,6 милиметри воден талок има во Демир Капија, потоа Пожаране, 37,5 милиметри, Гевгелија овдека не е ставено, 37 милиметри воден талок и така натаму. Значи, убаво може да се види каде најмногу наврнало дожд. Што се однесува до снежните врнежи, Крива Паланка 1 сантиметар, Пожаране 20 сантиметри, Маврово Јанове 48 сантиметри, таму е и најмногу, Лазарополе 20 и потоа следуваат Ѓуриште 19 сантиметри, значи таму наврнало најмногу снег. Толку ударни наслови по порталите, сите оние кои што се занимаваат и со прогнози и што не се занимаваат, силно невреме, превртени коли, превртени камиони, што ли уште не можеше човек да се изначита и да се изнаслуса по овие портали. Меѓутоа, не е баш така. Навистина имаше многу врнежи, имаше и снег на повисоките и на пониските места, но сепак не до толку колку што беше објавено. Следи известно стабилизирање на временската состојба. Во понеделник променливо облачно, на повеќе места ќе има сончеви периоди, утрински негативни температури, а од вторник повторно влажен бран со врнежи од дожд и снег.